Добродојдовте на Бит пазар во Скопје, главниот центар за снабдување со земјоделски и занаетчиски производи на жителите на овој град. Но Бит пазар не е само место каде се пазарува. Ова е место каде што се спојуваат културите и традициите на скопските граѓани. Првите денови се осети некоја раздвиженост, поголема фреквенција, ама овие денови се намалува више. Меѓутоа подобро е од обични денови. Подобро. Има раздвиженост, али не толку да купуваат народот. Не. Само може повише да е раздвиженост. Нашата вера го чекаме овој месецот и трошиме повише пари и тоа го чекаме со убаво. Тоа го правиме секој муслиман од целиот свет. Динамика, раздвиженост, метеж. Тука е секогаш така, но особена убавина има на овој пазар во моментите кога е месецот Рамазан, тогаш кога граѓаните купуваат пред да стапи ифтар, време кога го прекинуваат својот пост. Ние како продавачи тука на пазаров, христијани, муслимани, значи се солидизираме заедно за рамазанските пости, за велигденскиве, сега се вклопија, значи, и така се надополнуваме, се почитуваме едни со други. Немаме никакви разлики тука, значи све е во ред. Ние овдека, баш да ти кажам, живееме како со браќа. Немаме ништо замерка. Зеленчук, овошје, јаткасти производи, зачини. Нема што нема на Бит пазар. На овој пазар тука имате чувство како да се наоѓате на место каде што има совршен склад од бои кои што се дар од природата. А погужва има, нормално, тоа нормално се, значи, тоа викаме луѓе на гости, ние идеме на гости на нив и нормално се троши повише и повише гужва има. Продавачите на пазарот се трудат да ги сортираат и класифицираат своите производи на најдобар можен начин, да изгледа тоа естетски убаво, бидејќи храната најпрвин се консумира со очите.